Намалена видливост до 10 метри, откажани летови како и тешко дишење предизвика маглата која синоќа најмногу ги покри главниот град како и Тетово, Куманово, Гостивар и Струмица. Денеска летовите доснат по неколку часа или се откажани, но авиосообраќајот полека се стабилизира. Од утрово реализирани се неколку полетувања за Лондон, Гетеборг, Малме и Виена, а првото слетување синоќа пак било во 2 часот по полнок кога пристигнал авионот Франкфурт. Намалената видливост пак синоќа најмногу ја забележаа тетовчани како и жителите на Дроми Лисиче, каде традиционално и нивото на канцерогените PM10 честички на највисоко ниво, па така и дишењето на граѓаните им беше отежнато. Утрово маглата е во помал обем, намалената видливост во Тетово и Штипе од 50 до 100 метри. Од Автомотосојузот велат дека сообраќајот на државните патишта се одвива тековно, апелираат на внимателно возење. Посебно внимание е потребно на делниците кои минуваат низ клисурите и засеците, и на оние патни правци каде што подолг временски период се изведуваат работи на пат. Интензитетот на сообраќај на патните правци надвор од градските средини е умерен, додека на граничните премини нема подолги задржувања за влез и излез од државата. Смируваат и од УХМР. Маглата ќе гледаме уште утре. За наредните денови најавуваат ветрови и снежни покривки. Во текот на утрешниот ден, кон крајот на денот, значи ќе има повторно влажен бран од север, кој на почеток ќе почне со дошт, а потоа во вторник во предпладневните часови ќе има врнежи од снег. За новогодишната ноќ ќе преовладува претежно стабилно и суво време, не се очекуваат некои врнежи, можно е појава на магла, а температурата нема да биде многу висока нити ниска, соодветно за овој период од годината. Дождот и ветрот најавени за утре носат надеж дека тоа и ќе го расчисти воздухот од штетните PM10 честички.